Hepiniz düz çekiniz. Kleknete site la kolera. Ayeti mücibince muhakeme edileceksiniz. Kevise sudis polet ayatot. Buyursun arkadaş grefi. Eti ullahem ve resulye ve uli emri. Kadijata prašuva koji se od celoto Arbino kade što se sluči moja rebeto. Jas. Jas. Koliko duši ste? 15. Otuz. 15 sene. Po 15 godini. Hayırlı neke. Hayırlı neke. Po Arbino ide Slivovo. Koliko duši ste? 7 mina. 15 sene. Po 15 godini. Hayırlı neke. Hayırlı neke. Od Mramorec koliko ste? 13. 15 sene. I za vas po 15 godini. Hayırlı neke. Hayırlı neke. Gorjanci koliko ste? 15 sene. 20. I za vas po 15 godini. Od Vrbljeni koliko ste? 7 duši. 15 sene. I za vas po 15 godini. Hayırlı neke. Od Mešejišta koliko ste? 19. 15 sene. За сите по 15 години. Разбравте или не? За турците што го сторија кабајатот во Охрид по 15 години. Да не е малку, кади ефенди. Да скалите од Врбјани тука ли се? Ги отепавте, ефенди. Јуз бирсене. Имате по 100... Ајлија нека, аферим, ќе им кажеме. Папазлар да јуз бир. И по поите каурски по 101 година. Јуз бир. Ајлија нека. Јуз бирсене. Да скалите каурски по 101 година, јуз бир! Ајрлија, аферим! Само нека ми се дозволи една исправка. За вас, муслиманите, сите други се каури. Но ние не сме сите! Ние имаме и друго име што не разликува и од каурите. Тоа име, ефендире, ни ги зголемува страдањата. Ние сме македонци. Тоа име ви пречи и да го изговорите. И што сакате вие? Своја држава, цар? Да, сакаме своја држава. Или барем реформи во оваа. Сакаме држава, ефендире, во која сите ќе бидат еднакви пред законот. Адалет ми за карше дури уредмен. Уредмен. Сус! Има ли друг суд на светот кој пресудите ги донесува одоко? Потамина и уште пред самото судење. Сус! Јус бирсене! Постои една година! На сите джаури! Ефендилер, 100 за вас, една за нас. Сто за вас, ефендилер, една за нас. Јуз бирсене! Султан намена! На сите джаури! Темен се облак зададе на Пелистерска планина. Темен се облак зададе на Пелистерска планина. На ајдушката рамнина, на бунтовничко кајше. Аскер Заптје, ат неши джин Хазар Олсун, заман Вермеден. Он боши! Прекинете на песната, лудвете пони фанасана. Хеќи се ушете. На бунтовничко кладенче. Ели ми ја. Од облак Орле леташе, але розаше носеше. Сусинус! Od oblak Orle letaše, a lovo znamne noseše. A lovo znamne noseše, krvavi solzi roneše.